Јепа! Нон-стоп добиваме позитивни реакции од вас, почитувани дами и господа, за што искрено многу ви благодарам. Респект тотал. Луѓе ми велат: „Ова е единственото министерство, Николче, што стварно функционира.“ Тоа е затоа што Министерство за комедија, почитувани дами и господа, своите изјави ги темели врз факти. Еве 10 чудни, но вистинити факти што ќе ве шокирет. Леле, леле! Факт број 1. Докажано е дека луѓе можат да страдат од психичко пореметување, наречено боантропија, што ги терат да си мислат дека се крава. Изгледа дека во Македонија сите страдаме од боантропија, пошто лидериве ни насушни години наназад ко волој не третират. И преживување, односно јадење на истото јадење неколку дена во неделата ни е омилена активност. Факт број 2. Макдоналдс постоит на секој континент на планетава, освен на Антарктик. Ево и во Македонија немат. Изгледа само ние, пингвини и поларни мечки, не поштаваме Биг Мек и компирчиња од Макдоналдс. Факт број 3. Во Северна Кореја постои дежурна линија 133, на која што дење ноќе можеш да пријавиш шпиуни. Кај нас вакво нешто да се воведит, ќе се јавуват луѓево појќе отколку на хотлајн. Замисли како е, вртиш 133, кој ќе ти кренат: „Го добивте бројот 133. За да пријавиш шпиун, притисни 1. Заради контрола на квалитетот, разговорот ќе се снима.“ Ќе се снимат, ама и тебе ќе те пријавам. Шпиун еден. Факт број 4. Во Јапонија, почитувани дами и господа, верувале или не, има се помалку вистински нинџи. Тоа е така затоа што херои во денешно време се помалку останаја. Еве и кај нас, ево, гледај. Порано друго беше, сега тврдокорниве кај се? Се помалце ги имат. Светов се смена, све се смена, све стана понежно, порозево, по, знаеш, така. Факт број 5, и ова е прејак. Пази сега, секој полжав има, верувале или не, 14.000 заби. Бо! Рај за заболекари. Не ти требит ништо друго во животов. На два полжави пломбите да им ги смениш. Кеш да бучит.